Одливот на работници по западноевропските земји на сезонска работа, но и тешките услови во стопанството во Делчево не им даваат комоција на стопанствениците максимално да ги искористат привилегиите што ги дава проектот Македонија вработува и активните мерки за вработување што ги нуди агенцијата за вработување. Услов за вработување е да биде бројот на вработени да не биде намален 6 месеци во последните 6 месеци. Додека кај нас се случува проблем што во последните периоди луѓето заминуваат во странство и кај нас бројот на вработници се намалува. Тоа е еден голем проблем кај нас, една голема кошница за да не можеме да ги искористиме ниту еден од тие поволности што ги нуди агенцијата. Има услови, има нудат навистина заводот за вработување поволни мерки, но како тоа може да се издржи само ние си го знаеме. На отворените денови со Агенцијата за вработување во Делчево, ова беа дел од проблемите кои се посочија пред првиот човек на Агенцијата, директорот Поповски. Според него, условите во мерките ги креираат европските донатори. Оваа година има околу 2 милиона евра кои што се влезени во буџетот за трошење на едната година. Очекуваме уште 1.800.000. Мора да поставиме вистински параметри. Тие параметри не ги врзаме од европските програми кои што ги имаат во Германија, во Франција, во Австрија и само ги применуваме во Република Македонија. Јас не можам ниту да ги менувам, ниту да ги адаптирам. Поповски истакна дека целта на овие отворени денови е да се слушне гласот на стопанствениците. Денеска сме во Делчево да ги согледаме потребите за вработување, потребите за активни мерки. Дали граѓаните, односно компаниите, имаат некои приметби кон работата на агенцијата, дали самите мерки кои што ги применуваме се на вистински правец или пак треба да подобриме нешто во нив. Сепак во Делчевскиот центар за вработување се задоволни од вработувањата по проектот. Интересот е голем, а тоа кажуваат и бројките. Ние за Македонија вработува имаме 142 лица кои веќе се вработени во нашите компании. Невработени имаме околу 1030 активни баратели и околу 1200 се пасивни баратели, оние што се во пасивниот регистер кои не бараат работа. Директорот Поповски ја најави реконструкцијата на Делчевскиот центар за вработување во рамките на проектот за реконструкција на 12 центри во државава и адаптација на просториите во познатиот океан систем за работа.